Markovi kulji je oficijalno to sedište безбеновата пештера на крали Марко. Тврдината служела и како засолниште за прилепчани од нападите на османлиите. За време на еден напад се вели дека Марко и прилепчани на конските копите им завиткале крпи и полека тивко го напуштиле градот. Мирно, без никакви жртви. А во градот оставиле тапанџи кои три дена тропале на тапани. Класична диверзија за да ги збунат османлиите. Како демек се слави, се дешава некоја журка на која што османлиите не смееле да влезат.